изградба на верски дали обект. Дали тоа вие го судивте палењето на џамиите? Макар и како дивоградба. Дали тоа вие го судивте палењето на џамиите во Прилеп и Битола? Да. И тогаш, и сега, и секогаш. Верските објекти не смеат да бидат предмет на фрустрации и на деградација на нечија собственост. Кој е вашиот коментар на оно што се случува денове со пописите во нашите соседни земји каде што македонците се бришат, не им се дозволува да се каже дека се македонци? Дали излегавте со сообщение, дали може би спремате некој штрајк да излезе, мислите да штрекуваме, да дигаме узбуна? Ова е наистина срамота. Ова е нешто што се случувало со евреите пред во Хитлерово време. Ова е за никаде. Исто како што бараме некој да не ги одродува македонците по основ на верата во некоја посебна етничка заедница како торбеши, за да го сегментизира обштеството во Република Македонија, така бараме меѓународните организации, Европската Унија, Советот на Европа, Обсебнетите нации, да вршат притисок врз соседните земји на Републиката, во немозможувањето да се декларираат на пописите, па и во комуникацијата со администрацијата, така како што се чувствуваат и на народот на кој што припагаат, дека се македонци, дека зборуваат македонски и дека тоа барат домицилните власти да го прифатат. Вие еднаш во вашата политичка активност во 90-тите, мислам дека беше 1990-та, затворивте границата со Грција како протест до оно што се случува со... Помогнавте со штрајк. Дали може би требаше да го направим истото за време на Олимписките игри 2004 година, кога целиот свет беше свртен кон Атина? Може би тогаш ќе привлечевме повеќе внимание, ќе створевме една помпа. Може би сите оние глобални мрежи ќе дознаја за нашиот проблем. Дали тогаш требаше да затвориме па границата 2004 година? Блокадите се само еден од инструментите за остварување на определена цел. Блокадите во патната комуникација. Ние 1990-та организиравме 4 блокади на македонско-грчката граница, на граничните премени Богородица, Дојран и Меджитлија. Успеавме да анимираме доста во меѓународната заедница за состојбата, положбата и правата на македонците во Република Грција. Светскиот македонски конгрес ја наметнува определбата дека во Република Македонија треба се создаде една критична маса за само себе осознавање за положбата и правата на македонците во соседните земји и преку институциите на власта, било која меѓународна организација, тоа нашите официјални представници да го бараат, протестираат и настојуваат да се унапредат правата на македонците во соседните земји на републиката. Светскиот македонски конгрес беше организатор на прва национална конференција на македонците од егејскиот дел на Македонија. Ние за прв пат го подкренавме прашањето за статусот на насилно прогонетите македонци како организиран геноцид на учесничките во Балканските војни кои ја окупира Македонија и спроведува геноцид и екзодус врз македонците во нивните родни краишта. Настојуваме пред меѓународните организации прашањето на прогонствата да го официализираме како геноцид врз македонците. Иако имаме една определба, независно од историските хипотеки, да нашава држава ги релаксира етничките тензии по македонското прашање и иако по меѓународно право сме единствен носител на државното име Македонија, Македонија не е само републиката, таа е по широка тема, инкорпорирана во соседните земји на Република Македонија, да покажеме и докажеме дека, макар во почеток и декларативно, се разбира за поинаку и сила немаме, ниту пак средства, дека културата и историјата на Македонија не се ексклузивно право, ниту пак ова земја нивке ги монополизира, оневозможувајки им во идентификацијата и на останатите и на другите
со името Македонија. Дали ве радува она што се случи овие денови кога сите, веќе може да кажеме слободно, сите партии ја прифати идејата за одење на референдум за менување на името? Сепак тоа значи дека конечно сигурно ќе има референдум, ниту една партија нема да успее да го протне тоа решение без да го праша народот. Светскиот Македонски конгрес бара и те небезусловен прекин на разговорите. Таа декларација ја афирмираме од кога тие почна до ден денес и конзистентни сме во барањата. Најголемиот број македонци во целиот свет и во сите делови на Македонија, кои чувствуваат Македонија како своја, а не само како собственост на тие во републиката, бараат и те небезусловен прекин на разговорите за промена на државното име Македонија и продолжување на членството на државата Македонија во обединетите нации под државното име Македонија, со можност за употреба на уставната референца Република како јасна дистинкција од истоимената Северна Грчка провинција, независно од историските хипотеки, од окупацијата и геноцидот врз македонците, од учесничките во Првата и Втората Балканска војна, се разбира без латинична транскрипција на македонскиот јазик, туку на англиски јазик Republic of Macedonia, со меѓународниот код МК, односно МКД. Ние сме против организацијата на нов референдум за државното име Македонија. Народот и граѓаните на 8 септември 1991 година веќе гласа и за државното име Македонија. Одлуката на референдум во Пустав е задолжителна за сите. Та не е право на манипулација на власта. Та е суверено изразена волја на народот и граѓаните. На 8 септември 1991 година, како подсетување, бидејќи секоја година го прославуваме денот на независноста, граѓаните и народот во апсолутно мнозинство гласаа за, цитирам, самостојна и суверена држава Македонија, завршен цитат, без додавки и придавки. Од тука, одлуката на референдумот е валидна се до организација на нов референдум за неизена промена. Да. Наш став е дека доколку власта сака да го чуе гласот на народот, точно, има обврска да ја почитува волјата што веќе еднаш е декларирана 91 година. Нов референдум според нас нема да биде ниту по според уставот и законот, нема да биде референдум за одбрана и заштита на државното име, туку за негова конечна промена. И од тука отфрламе предлогот за организација на нов референдум за државното име Македонија. Вие сте против таков референдум, значи да се праша народот што... Народот веќе еднаш се декларирал и таа волја е обврска за тие што владеат во негово име со оваа држава Македонија. Може да го прашате уште еднаш, дали не? Може да го прашате, само зависи што ќе го прашате. Дали да се смени името? Власта може да организира референдум, собранието може да донесе одлука. Меѓутоа, и да биде донесена одлука, ние ќе настојуваме референдумот да не се одржи или да биде неуспешен за евентуална промена, за да остане валидна одлуката од 8 септември 1991 година. А зашто да му се одземе правото на народот да се изисне на референдум? Што доколку 50% сака да се смени името и со тоа да се влезе во НАТО, треба ли тие сега со револуцијата да го направат надворот системот? Треба ли да се организират во некои чети и да почнат да... Што треба сега? Ние треба ли братобисцено сега да дигнеме рака еден на друг? Па така зашто како да... тебе кои што предлагаат промена на државното име, ќе испровоцират такви крвопролевања? Не, јас предлагам референдум. За да се народот каже што мисли. Па народот кажа што мисли. Па ќе го прашам уште еднаш, бидејќи сепак имаме проблем. Треба ли ние да се правиме сега да ставаме главата во песок и да се правиме дека немаме проблем ние, дека сепак сме надвор од ЕУ и НАТО, сепак имаме 30% невработени, дека народот гладува. Па ти знаете ли колку е мал наталитетот во Источна Македонија, дека ние сепак економски трпиме, дека ова е голема штета за Македонија. Треба да се даде народот барем шанса да си каже што тој мисли. Треба да се праша. Зошто тоа право да му го земаме? Ние сметаме дека тоа право е абсолвирано на 8 септември 1991 година
и дека организацијата на нов референдум за државното име нема да биде референдум за негова одбрана, туку за негова конечна промена. Во таа смисла, предлагаме референдум нов да не се одржи. Собранието на Република Македонија, доколку има мнозинство на гласови, од скупниот број, може да донесе одлука за организација на референдум и за било какво прашање. Меѓутоа, за територијалната организација на локалната самоуправа, ние видовме обструкцијата и државниот терор, што тогаш, во 2004-та Социјалдемократскиот сојуз го демонстрираше со една конструкција, некои прашања не заслужуваат одговор. Прашањето за мојот идентитет воопшто не заслужува за размисла. А тоа же бевте за референдум? За? На локалната самоуправа. Да, бевме за локалната. А сега сте против? Локалната самоуправа нема врска со идентитетот. Значи вие давате